We are back, da. Să filmăm de că sunt noi două. Exact, te clip, am pus notă pozadine, așa kako. Se vrake me nazad v programa, veke go imam i našiot vtor gostin. Ti go poznavaš poodamna. Da. Во, заедно во комбинација до сега не ни бил. Ева за прв пат. И особено ми е драго што е облечен и тој во црвено. Не е договорено. Луѓе, луѓе. Не знам дали ова намерно го направи. Но денес е, бој, денес е денот на книгата, ама и очигледно денот на црвената боја. Поста ќе го скоментирам. Точно. Дарко Јоцковик Шабац, познат како Шабац, еден од битулските рапери. Они е познатите, оние кои што се активни со музиката и сакаат да прават новитети, дури и во вакво време на самоизолација. Предпоставам дека си дома, бидејќи сега е продолжен полицискиот час, па може би си некаде надвор, односно не. Не, не, моментално сум дома и ето, ужива моментално. Како е во Битола? Како се држите вие битолчани? Па во Битола окей сме сега, за сега. Малце се радуваме сега моментално на ситуацијата дека се проложи полицискиот час, можеме повеќе да шетаме. Заради тоа што дека бевме затворени дома и тоа ето. Имате едно ново видео, на кое што се уште не е официјално видео, односно е само со текстот, затоа ќе го искористиме она по-старото и славното за Југо. Навистина креативно парче на музика и визуализација, па режија може да го искористите овој спот додека разговараме со Дарко. Кажи ми повеќе за оној нов проект кој што го направивте. Која е пораката која што сакате да ја пренесете? Со соработката најновото моментално. Да. Ало? Да. Не те слушна, повтори, да. Вака, песната се вика Мојот сон. Ја изработивме заедно со Јове од Поетика, исто така битолска група. Се познаваме со него доста многу, со него се познаваме од моментот од кога почнав да се занимавам со ова музика и после еве 10 години решивме да направиме заедничка песна. Се слушаме? Да, одлично те слушаме. Да, во програма се повели. Вака, сега, сакавме да направиме спот, но со оглед на ситуацијата, бевме останати дома и решивме дека би било најдобро како со едно лирикс видео да го презентираме проектот, па веќе преговараме за нешто наредно, поново и се чекаме да помине моменталната ситуација, па да почнеме да снимаме и спот. Југото ме интересира, дали уште го имате побито ова? Да, уште. Вака, колата, моменталната, значи сите мислат дека е моја, таа е, колата е на Мими, со него бевме прошли од пат, ако се сеќаваш. Колата е негова, ја искористив како заради тоа што то југото на која е посветена песната, повеќе не се вози по улиците, сега е на отпад. Решивме. Решивме после 4 години, 5 да направиме спот. Мими постојано ме убедуваше, треба да направиш спот, нова песна треба да направиш. И навистина сме задоволни од проектот. Голема благодарност за сите што учествуваа. Сепак и тоа беше голема организација, требаше да ги соверам сите. До Вероника Жежовска исто така голема благодарност за девојката во спотот. И до сите најмногу. Дали во меѓувреме во овие карантински денови ги користиш и ти се некако дополнителна инспирација, па ги користиш нели за пишување на текстови, некако Да. Оној без кој што многу интересна ситуација е затоа што и Мими исто така работи во телевизија, кај нас во Битолската, не знам дали смем да напоменам. Како не смееш, имаме голема благодарност до телевизија Тера, сакам ова прилика заради тоа што таа е секогаш тука за сите мои проекти. Иначе, да, ја користам, максимално користам. Со Мими телефонски се слушаме, заради тоа што не можевме да се гледаме сега овој период, заради тоа што беше тој на работа постојано и. Исто така работам на мој песни, а исто така и правим песни заеднички за други поп-артисти. Низ државата тука. Исто така, да. Дали може да дочекуваме 2020 албум повторно или пак малку ќе почека? Па ќе почекаме исто така, пред се приоритет ни е некоја добра песна со некој добар спот. Така. За албум се
мислам дека е се уште рано за нареден албум, за тоа што како соло артист имам веќе издадено еден во 2016-та. Па како да речеме, здравје Боже, се надеваме за во иднина дека ќе се стремиме кон тоа да биде, но се уште викам, мислам дека не е време моментално. А си променил фризура? Да, карантинска фризура. Е, сега сакам да прашам, дали ова е дел од оние предизвици кои што ги видовме на социјалните мрежи, каде што сами нели се шишаат? Да, јас ова, иначе ова не ми е прв пат сам да се истрижам. И порано исто така се, а моментално сум сам се истрижав. Мојот фризер не работи и нормално. Мораше некако да се средиш. Да се средам, да. Дарко, како ги поминуваш деновите, еве вака? Знаеш ли да сготвиш нешто? Или сепак тоа го оставаш? Да, знам. Што е? Знам да готвам, но сепак на понежниот пол му оставам тоа да одлучим. Го користам исто така во играње на игри, гледам филмови. И исто така, со покрај се што го работам, сум исто доста активен на TikTok. Имам отворено профил и таму можат да ме најдат. Да, имам солидна гледаност сега за сега. Интересно ти е TikTok? Па, да, сега моментално, еден кога го отворив профилот, прво не знаев да го користам. После ме подучија малце, почнам да го гибам и сега... Еден период доста клавав видеа, но сега моментално паузирам. Немам некоја посебна инспирација, ако начекам некој интересно видео, што мислам дека можам да го направам, секако правам, да. Кажи ни некој битолски виц. Еј, што ти текнува? Битолски виц? Да, знаеш, ти текнува на некој? Виц, да, ама битолски сега, не знам дали го. Ај, ќе кажеме дека е битолски. Може малце покасно да се сетам, се моментално не ми текнува. Ако се сетам, ајде, може, како не се, може кај нас. Добро, так. Што друго вака ќе ни раскажеш? За битола. За битола. Каков специалитет има? Сега? И да, широк сокак. Како е сега? Каква е ситуацијата? Обично широк сокак, нели? Широк сокак делува искрено многу тажно. Со оглед на тоа, јас сум од тие луѓе што постојано сака да шетани широк сокак, да седне на кафе. За тие што биле битола знат. И сега моментално делува доста тажно, кафиќи да се затворени. И ни не достига многу тоа макијатото, значи, макијато, моментално. И тоа ето делува доста тажно и се надеваме дека за многу брзо време... Тоа е што е, ке помине. Да. Ке помине, да, ова е некако... И се разбира голем... Нема да успеш да ме насмеш, голем притисок за нас, но меѓутоа и голема лекција. Да видиме до каде сме со нервите и живците се разбира. При крај. Малку попуштаме. При крај. Попушта полициски час, попуштаме и ние. Така некако доаѓа. Да. Дарко, ти благодариме за вклучувањето денес и веруваме дека ќе се видиме во оние по-добри времиња, по-убави времиња и музицирајте, користете го времето креативно, ама, па... Ама чекај, пред да бидеќи не кажа виц, може нешто да не... Да. Вака, се сетив на еден виц, малце е подолг, ама мене ми е доста интересен, ми го раскажа Никола Тргачевски, кумба од Солзе и Смеја, ако ги знаете. Да, доста како не? Доста добри сме сме него. Вака, доста се смеев на виц, малце е подолг, ќе ви одзема малце време, ама ми е доста интересен. Може? Може. Вака, постоел некој циркус, каде што на времето бил доста популарен, но со ситуацијата изгубил многу гледачи, не му била интересна програмата и газдата веќе беше на прагот да го затвори. Доаѓа еден човек од ромска националност, да речеме, му вика: „Јас имам идеја како да ти го вратам циркузот како порано како што беше“, значи. Тој му вика: „Доста, деме, бегај, ти ќе ми го вратиш сега. Јас знам како е работата, како било на времето“. „Не, јас ќе го направам“. „Добро, која би била атракцијата“? И вака му вика: „Атракцијата ќе биде кучето свири на гитара, а мачето пее“. И тој го гледа збунето и му вика: „Добро, ќе пробаме“.
прават прва представа, се берат ненормално луѓе, се враќа циркузо, почнува турнеи низ цел свет, се дешава бум и моментално се чуди газдата и сега откога помина се сето тоа и му вика, те молам, кажи ми која е тајната, ќе ти дадам половина од ова што го имам заработено до сега. Не, му вика, не ти кажам. Добро, ќе ти давам, не знам, еве, целот се што ги имам заработено до сега, и ќе ти го предвиждам и циркул за се, ако треба, само те молам, кажи ми која е тајната, како успеа тоа нешто да го направиш. И ој му вика, добро, во ред, ќе ти кажам, но те молам на никој, не му кажва, не ми треба ништо. И добро му вика, кажи ми, ајде, што е тајната. Па вака, значи, кучето свиреш и пееш, а мачето само устата отвораш. Ова е добра лекција, мислам, да. За сите некако. Браво. Ти благодарим. Дека беше смешен. Ти благодарим многу и вие што сте тука за секој мој проект. Со Тино се видовме еднаш поживо, со тебе Спасија беше така. Се надевам дека ќе се видиме во некоја наредна прилика и во некои подобри денови. Обавезно те чекаме во студио, ќе рапуваме сите заедно. Ти благодариме, чувај се, секој е добро. Поздрав и до вас исто така. Чао. Поздрав. Чао. Спасија.